Општата болница со проширена дејност од Кочани денеска доби нова дијагностичка опрема и реконструиран кабинет за преглед на дојка. Тој ќе работи во рамки на одделението за радиологија и ќе го користат пациентките од источниот регион. Комплетната финансиска и материјална поддршка за опремувањето и ставањето во функција на кабинетот ја обезбеди компанијата Amphenol Technology Македонија, како донација во одбележувањето на 11 годишнината од постоењето. Станува збор за превенција на карциномот на дојка во месец октомври, што знаете дека е месец розов, каде што се дига свеста за карциномот на дојката. Имаме обучен радиолог кој што ќе ја прави оваа интервенција, која што со текот на времето ќе бидат запознаени матичните лекари како треба да ги упатуваат пациентите. Преку мој термин, преку кабинетот за дојка, знаете дека од пред 2 години имаме кабинет за дојка, кој што матичните лекари ги закажуваат пациентите. Тие одат во мој термин, од таму ги насочуваат во кабинетите. Кабинетот за дојка во Општа болница Кочани ќе работи сега малце поинтензивно, поради тоа што мамографите не работат во Каменица и во Делчево и сите пациенти се пренасочени кон нашата болница. Термини, знам дека ќе речете дека нема, меѓутоа интервениравме во мој термин, ќе бидат зголемени бројот за мамографите, така да сите пациентки ќе бидат збринети. Од компанијата Amphenol Technology Македонија упатија благодарност за досегашната одлична соработка со јавната здравствена установа и најавија продолжување на поддршката. Општа болница Кочани е наш долгогодишен партнер и јас сум многу среќен што оваа успешна соработка ја продолжуваме и сега и оваа година. На барање и во разговори со директорката и со докторката претходно се установи дека моментално приоритет за донирање и за поддршка од наша страна е токму овој кабинет и ние веднаш излеговме во пресрет. Се надевам дека и во иднина ќе можеме да излеземе во пресрет со оглед на нашите можности, меѓутоа секогаш Амфенол наоѓал можности и наоѓал разбирање. Меѓутоа сакам да нагласам дека тоа и повратно, бидејќи Општа болница секогаш била коректна и излегувала во пресрет и на нашите барања, на нашите вработени и мислам дека ова е една заедничка, фактички заедничка работа, еден заеднички проект кој што ќе биде на корист на сите граѓани од овој регион. Во рамки на одбележувањето на 11-тиот роден ден, кочанската компанија донираше дидактички материјали за градинките во општините Зрновци и Чешиново Облешево, како и опрема за комуникација во Доброволното противпожарно друштво во Кочани, а обезбедува и современи автобуски постојки за општините Виница и Македонска Каменица.